Денеска ми беше задоволство по покана на заменик министерот за образование да дојдам и да ја видиме лабораторијата заедно со заменик министерот за здравство, која што ја набавивме во времето кога ја бев претседател на владата. Исклучително важна лабораторија за гинеколошката клиника, затоа што има можности со кои што во една рана фаза на бременост се откриваат одредени аномалии кај плодот и спречуваат понатамошни лоши моменти, така што тоа е лабораторија во која што се инвестира околу 9 милиони денари, околу 150.000 евра. До тогаш не постоеше таква лабораторија. Посебно е важна за рано откривање на Даунов синдром кај плодот во многу рана фаза, во прв, втор или трет месец на бременост, и претставува една новина, но и една дополнителна вредност на оваа клиника и воопшто на македонското здравство, имајќи во обзир дека за прв пат во Македонија се набави една ваква лабораторија која што очигледно недостасуваше и која што во иднина ќе реши многу проблеми. Така што задоволство ми е што лабораторија се набави и што веќе е во полна функција. Ова е четврта лабораторија овдека на оваа клиника. Значи, во оваа се инвестирани 9 милиони денари, а вкупно 52 милиони денари во лаборатории кои се набавија преку Министерството за здравство за оваа клиника.